14 планинари на ПСК Осогово за прв пат годинава ја искачија големата Пиринска четворка во еден ден. Станува збор за врвовите Вихрен, Кутело 1, Кутело 2 и Бански Суходол. Вихрен е највисок врв на Пирин, втор највисок во Бугарија и трет највисок на Балканот, со висина од 2914 метри. Неговата висина од подножјето до врвот изнесува 1783 метри. Од Вихрен планинарите продолжија на врвот Кутело со висина од 2908 метри. Кутело е пак трет највисок врв во Бугарија. Од двата Кутели кочанската експедиција продолжи преку гребенот Кончето до врвот Бански Суходол со висина од 2884 метри, кој е точно 20 метри повисок од некогашниот највисок врв во Југославија, Триглав. Со оваа акција по вообичаената пиринска маршрута, планинарите на Осогово успеа за неколку часа да совладаат четири точки со висина поголема од 2800 метри, што освен физички претставува и голем психолошки предизвик. За восхит е и потегот на 13-годишниот Ѓорги Соколовски, кој рамо до рамо со возрасните планинари без особени потешкотии ја изоди рутата на големата Пиринска четворка.